Општина Кочани ќе организира повторна јавна расправа за донесување на деталниот урбанистички план за градската четврт број 16. Се работи за веќе започната активност во рамки на планскиот период 2017-2022 година, а за што веќе слична презентација се одржа кон крајот на ноември минатата година. Деталниот урбанистички план за градската четврт 16 се наоѓа во источниот дел на Кочани, во зоната Стара индустрија, согласно Генералниот урбанистички план за Кочани и е со површина од 56 хектари. Границите на планскиот опфат се од север по осовината на улицата Никола Карев, од североисток по осовината на улицата Тодосија Паунов и продолжува по улицата Новопроектирана 5. Од југ и од југоисток по осовината на улица Новопроектирана 1, а од запад по осовината на улицата Никола Карев. Јавната расправа за деталниот урбанистички план за градската четврт 16 ќе се одржи на 16 март со почеток во 15 часот во салата на Советот на општина Кочани. Во меѓувреме, од 6 до 18 март годинава ќе се спроведе и повторна јавна анкета по деталниот урбанистички план за оваа градска четврт. Во споменатиот рок, заинтересираните физички и правни лица од подрачјето што е опфатено со планот можат да достават забелешки или предлози во писмена форма, и тоа на анкетни листови што можат да се земат од едношалтерската канцеларија во општинската зграда, од веб страницата на општина Кочани или пак во електронска форма преку информацискиот систем Е-урбанизам. Во прилог на анкетните листови треба да се достави копија од катастарскиот план и имотен лист за парцелата за која се доставува забелешката. Графичкиот прилог од деталниот урбанистички план веќе е изложен на огласната табла на влезот на општина Кочани, како и на веб страницата на општината. Подетални информации во врска со урбанистичкиот план можат да се добијат во Одделението за урбанизам и заштита на животната средина, на првиот кат во општинската зграда.